Градоначалникот на Прешево Шкипри Марифи денеска се сретна со председателот на собранието Талат Џафери. По едночасовната средба Марифи изјави дека отворањето на граничниот премин Лојан Емиратовци е техничко, а не политичко прашање. Тоа е едноставно техничко прашање. Од административен аспект сите процедури се завршени, но остана само техничкиот аспект. Станува збор за асфалтирање на граница и се надеваме дека набргу ќе се работи во таа насока и ќе се контактира владата на Република Македонија за да се забрза оваа процедура. Градоначалникот на Прешево рече дека побарало од Џафери да се надменати бирократските процедури за албанските студенти од Прешевската долина кои студираат на Тетовскиот универзитет и на Универзитетот на Југоисточна Европа. Ке има дискусија во собранието во врска со ова прашање каде ќе се предложи форма за надменување на оваа ситуација за нашите студенти, бидејќи тука локалните избори заврше и ова треба да се надмине што побргу, бидејќи тоа е за доброто на нашите студенти. Арифи додаде дека Џафери му ветел институционална подршка за граѓаните од Прешево кои студираат и работат во Македонија.